Deca, slušatelji, dobro utro, dobar den, dobro večer. Ова е книгата Двојната лота од Ерих Кестнер и да ви кажам прекрасна е. Се зборува за деца на разделени, за деца разделени меѓу разведените родители. Составена е од 12 глави. Јас, тета Наташа, ќе ви ги прочитам првите 6, а во овој аудиозапис. Вие само слушајте какви се судбини има ни светот. Двојната лота. Дали сте слушнале за Зебел, планинското село Зебел? Зебел на Билското езеро? Не? Не сте чуле? Чудно, кого и да прашаш, не слушнал за него. Сигурно Зебел на Билското езеро спаѓа во оние краеви за кои чуле токму оние луѓе кои никој не ги прашува. Не би ме зачудило тоа. Има такви работи на светот. Ако сте чуле, ако значи не сте чуле за Зебел на Билското езеро, сигурно не сте чуле и за детскиот дом во Зебел на Билското езеро, познатиот феријален дом за девојчиња. Тоа е нешто слично на хотел за млади. Штета, но нема врска. Детските домови личат еден на друг, како јајце на јајце. Кој знае еден, ги знае сите. И кој минува по крај нив, би можел да свати дека тоа се кошници со пчели. Се слуша смеење, викање, жепотење и воскликнувања. Такви феријални домови се вистински кошници за детската веселба и среќа, колку и да ги има, никогаш не се доволни. Понекогаш навечер ќе седне на креветот некое сиво джудже, тагува за домот ќе извлече својата сива тетрадка за сметање и сивото моливче, па со сериозно лице ќе ги собира детските солзи, оние кои се пролеани и оние кои уште не се. За сега сите девојчиња се капат во езерото, а најважно, како и секогаш, е кадравото 10-годишно девојче, на кое главата му е полна со досетки, а се вика Луиза, Луиза Палфи. Од Виена, од куќата се слуша гонгот, уште еден, а потоа и третиот. Девојчињата и воспитачките, сите кои се капат, се качуваат на брегот. Гонгот важи за сите, викна господица Улрика, дури и за Луиза. Еве ме! Попладне стигнуваат 20 нови девојчиња од Јужна Германија. Дали меѓу нив ќе има некоја што се чепати, или некоја озборувачка, ќе донесат лист, интересни играчки, да се надеваме дека меѓу играчките ќе има и голема гумена топка, на труди е дупната, а Бригита не сака да ја даде низината, ја заклучи во плакарот. Добро, ја заклучи за да не и се случи нешто, и тоа постои на светот. Попладне стојат, значи, Луиза, Труди, Бригита и другите девојчиња на големата широко отворена железна капија и напнато го исчекуваат автобусот, кој од соседната станица ќе ги доведе новите. Ако возот стигнал на време, тие би морале. Еве го свири, доаѓаат. Автобусот се дотркала по патот, внимателно сврте на вратата и застана. На крајот, заедно со својот багаж на вратата се појави 20-тото девојче. Девојче со сериозен изглед. Возачот подготвено ги крене раците, малото одмавна со главата, така што и двете плетенки се затресоа. Благодарам, не треба, рече учтиво и одлучно. Потоа мирно и сигурно стапна на педалата и се симна, па насмевнувајќи се збунато, погледна наоколу. Одеднаш ги ококори очите. В кочането гледаше во Луиза. Сега и оваа ги ококори очите. Престрашено гледа во новото лице. Другите деца и господица Улрика вчудовидено гледаа ту во едната, ту во другата. Возачот ја симна капата, се почеше по главата, а устата не беше во состојба да ја затвори. А зошто? Луиза и новата толку личат една на друга што можете да ги помешате која е која. Едната додуша има долги локни, а другата тврдо сплетени плетенки. Но тоа е всушност и единствената разлика. Господја Мутезиус, управничката на детскиот дом, седи во својата канцеларија и се советува со старата готвачка, одлучна жена, заменито во наредните денови. Во тој миг се слуша тропање. Влегува господица Улрика и кажува дека новите стигнаа здрави, весели и комплетни. Мило ми е, благодарам многу, а уште нешто. Молам, брзо го крена погледот през зафетената управничка на домот. Се работи за Луиза Палфи, почна господица Улрика, не без напрегање. Нека влезе тоа детиште, мораше да се насмее господја Мутезиус. Што сторила пак сега? Овој пат ништо, рече воспитувачката. Само полека отвори вратата и викна, влезете и двете, не плашете се. Во собата влегоа двете девојчиња, застанаа една до друга. И на вистина се што на овој свет,
промърмори готвачката. Додека господя Мотезиус зачудено ги наблюдуваше девойчинята, господица Улрика рече: «Новата се вика Лота Корнер и доаѓа од Минхен. Дали вие две сте некои роднини?» Девојчинјата рече си незабележливо, но одлучна затресоа со главите. «Тие до денес не се имаат видено», забележа господица Улрика. «Чудно, не ли?» «Што е толку чудно?» рече готвачката. «Како може да се видат кога едната е од Минхен, а другата од Виена?» Господја Мотезиус рече љубезно: «Две девојчиња кои толку личат една на друга. Сигурно ќе станат добри пријателки. Што се смрзнате? Ајде, рекувајте се!» «Не!» викна Луиза и ги скри раците зад грбот. Господја Мотезиус легна со рамениците, малку и размисли и најпосле рече: «Можете да си одите». Луиза отрча до вратата, нагло ја отвори и стрча надвор. Лота се поклони и полека тргна по совата. «Лотичка, само момент!» рече управничката и отвори дебелата книга. «Можам веднаш да ти го запишам името и презимето, и местото и датумот на раѓање. Како се викаат твоите родители?» «Имам само мајка», прошепоти Лоте. Господја Мотезиус го остави перото во мастилницата. «Значи прво каде си родила? Каде си родена?» Луиза седи со своите другарки на оградата од градината, а над носот ѝ се појави остра прчка. «Јас тоа не би го дозволила», рече труда низината училишна другарка од Виена. «Толку дрско со твоето лице да се појави тука!» «Па што да направам?» запрашал налутено Луиза. «Изгреби и го лицето», предложи Моника. «Најдобро ќе биде да и го гризнеш носот», ја посоветува Кристина. «Потоа најднеш ќе се ослободиш од целата грижа», притоа мирно клатејки ги нозете. «На тој начин некому да му го расипеш одморот», мрмореше Луиза навистина огорчено. «Па таа не е виновна», рече буцкастата Штефи. «Кога би дошол некој сега кој личи на мене...» Звецкаат лажиците. Местото покрај Луиза е празно. Чудно е тоа колку едно празно место може да привлече погледи. А потоа, како по наредба, сите на погледи се свртеа кон вратата. Влезе Лота. «Најпосле стигна», рече госпогица Лурика. «Ајде да ти го покажам местото». Мирно и сериозно го поведе девојчето до масата. Луиза не го крена погледот, туку само налутено ја сркаше супата. Лота послушно седна по крајне и ја зеде лажицата, иако нешто почна да ја стега во грлото. Луиза не можеше да издржи повеќе, а тоа и не го сакаше. Со сета сила ја удри со нога Лота под масата. Госпогите Улрика забележа замислено. «Може би се астролошки близнаци, велат дека има луѓе кои потполно личат еден на друг, а не се никакви роднини. Но тоа е затоа што се родени во истиот дел од секундата». «Ах», промрмори госпогица Герда. Господја Мотезиус потврди со главата. «Еднаш читав за некој лондонски кројач на машки костуми кој потполно личал на англискиот крал Едвард VII. Кројачот по желба на кралот морал да ја бричи брадата». Додека другите се смееја, господја Мотезиус замислено ги наплитуваше масата на која седеа двете девојчиња. Рече: «Лота Кернер ќе добија кревет до Луиза Палфи. Мора да се навикнат една на друга». Ноке, освен двете девојчиња, сите спијат. Се преправат дека спијат, но лежат со отворени очи и в кучането гледаат пред себе. Луиза налутено ја гледа сребрената кифла, која месечината ја имаше насликано на низината постава. Одеднаш слушна тивко воздржано плачење. Лота со раците ја држеше устата затворена. «Што и рече мајка и кога се поздравија, толку се радувам, што неколку недели ќе поминеш со многу весели деца. Ти си, Лотичка, премногу сериозна за твоите години». «Да, премногу сериозна. Знам дека ти не си виновна, виновна сум јас и мојата работа. Премалку сум дома и кога ќе дојдам уморна сум. А ти за тоа време не си играш како другите деца, току мијаш садови, готвиш, ја местиш масата. Те молам, мала домакинке, врати се со илјада брчки од смеење». А сега Лота лежи тука во тугина покрај едно лошо девојче која ја мрази само затоа што личи на неа. Тивко воздивна. «И зарем може тука да добие брчки од смеење?» Лота заплака. Одеднаш една мала туѓа рака невешто ја погали по косата. Лота се вкочени од страв. Од страв раката на Луиза и понатаму плашливо ја галеше. Глава втора. Дали примирието меѓу двете девојчиња вредеше нешто или колку ќе траеше тоа? Иако беше склучено без преговори, без зборови, верувам дека е така.
но долг е патот од примирието до мирот, и кај децата, или може би, не се осмелија да се погледнат кога наредното утро се разбудија, кога потоа со своите бели ноќници притрчаа кон бањата, па кога се облекоа една до друга, ниту кога заедно појадуваа млеко, а ниту тогаш кога заедно и со песна претрчаа кај езерото, а подоцни со воспитачките играа оро и плетаа венци од цвекиња. Само еднаш се вкрстија нивните брзи погледи, а потоа веќе сплашени се оддалечија една од друга. Лота седна со венчето од цвеке на плетенките, плетејќи уште едно венче. Сама е на полјаната. Потоа преку нејзината престилка падна сенка, таа го крена погледот пред неа, стои Луиза избунето и неодлучно се преместува од нога на нога. Лота се обидува да се насмевне. Одва и би можело да се забележи тоа. Всушност само со лупа. Луиза со олеснување возврати на сметката. Лота го крена венчето кое што току го доврши и плашливо праша. Сакаш? Да, но само ако ти ми го ставиш на главата, рече Луиза и клекна. Лота и го намести венчето меѓу локните. Потоа климна со главата и рече: Убаво! Лота изненадено погледна во нејзините немирни очи. Интересно, потоа тивко праша: Имаш ли браќа или сестри? Немам. Ниту јас, додаде Лота. Двете се вовлекоа во бањата и застанаа пред големото огледало. Лота го зете чешелот и четката и многу брзо ги чешлаше локните на Луиза. Луиза викна: Ах, ов! Ти сакаш ли да мируваш? Ја караше Лота строго. Кога мајка ти плете плетенки, не смееш да викаш. Па јас немам мајка, промрмори Луиза. Затоа викам ов и затоа сум такво детиште како што вели татко ми. Зарем никогаш не те исплескал по задникот? Весело ја праша Лота и почна да ги плете плетенките. Ма не, тој премногу ме сака. А освен тоа, главата му е преполна со други работи. Се слушна гонгот за поедок. Другите девојчиња ширум ги отворија устите и ноздрите. Станаа и ги заопиколија и двете Лоти. Напнатоста попушти дури и кога двете почнаа да се смеат. Не помина ниту една минута, а веќе во целата трапезарија се разлија смејата на девојчињата. Господја Мутезиус, расположена запраша: Добро, која од вас сега е Луиза Палфи, а која Лота Кернер? Тоа нема да го кажеме, рече едната Лота, намигнувајќи и повторно се заостри смејата. Леле, мајко, што ќе правиме сега? Може би ќе не открие некој, држејќи се за образот, труда радосно повика. Ова е Луиза. Силно ја повлече поблиската Лота за плетенката, а во следниот миг добиш лаканица. Така, таа погоди. Ова е Луиза. Со ова воопштата веселба достигна кулминација. Кокошките колвајки скокаа таму ваму меѓу масите на гостелницата. Стариот ловечки пес ги подушка двете посетителки и се согласи со нивното присуство. Татко ти е одамна умрен? Праша Луиза. Не знам, рече Лота. Мајка ми никогаш не зборува за него. А јас не сакам да прашувам. Луиза климна со главата. Јас воопшто не се сеќавам на мајка ми. Порано на клавирот на татко ми имаше една слика на мајка ми. Еднаш влезе во собата, токму кога ја гледав сликата, а идниот ден веќе сликата ја немаше. Сигурно сликата ја заклучил во работното биро. Кокошките се расколваа. Ловечкиот пес дремеше. Девојчето без мајка и девојчето без татко пијат лимонада. И ти имаш 9 години? Праша Луиза. Да, на 14. октомври полнам 10 години. Луиза се исправи како свеќе. 14. октомври? 14. октомври? Луиза се наведна напред и шепна. И јас? Лота се вкочени како кукла. А каде си родена? Луиза одговори тивко и со двоумење, како да се плаши. Во Линц, на Дунав. Лота си ги оближа сувите усни со јазикот. И јас? Во плакарот имам една слика од мајка ми, полека рече Лота. Луиза скокна. Покажи ми ја. Ја отвлече Лота од масата и од градината. Види, види, налутено викна некој. Каква е таа нова мода? Тоа беше жената на гостелничарот. Пиете лимонада, а не плаќате? Луиза застана. Со растреперени прсти го превара своето мало портмоне и ја тутна на жената неколку пати пред тканата банкнота и трчајки се врати кај Лота. Еве го остатокот. Викна жената. Кога стигнаа во детскиот дом, Лота
Почнем брзо да пребарува во својот плакар. Под купот облека ја извади фотографијата и ја пружи на Луиза, која трепереше со целото тело. Луиза плашливо и неодлучно ја погледна сликата, а потоа лицето ѝ се огреа со насмевка. Очите едноставно и се впија во лицето на жената. Лицето на Лота со исчекување беше насочено кон Луиза. Луиза малаксено толкова среќа ја спушти сликата и срекна од климна со главата. Потоа силно ја притисна сликата на градите и шепна: «Мојата мајка!» Лота ја прегрна: «Нашата мајка!» Се слушна гонгот, девојчињата со смеа и врева трчаат по скалите. Луиза се сврте кон плакарот да ја стави сликата. Лота рече: «Ти ја подарувам». Глава трета. Двете девојчиња се залепија една за друга како чичка. Труда, Штеф и Моника, Кристина и другите понекогаш се лути на Луиза, а уште почесто се љубоморни на Лота. Што им вреди тоа? Ништо не им вреди. Каде се сега повторно? Во собата со плакарите. Лота од плакарот извади две исти престилки, едната ја даде на сестра си, а другата самата ја облече и рече: «Престилките ги купи мама кај Обер Полингер». «Аха», рече Луиза, «тоа е стуковната куќа во главната улица кај, како се вика она врата, на Карло». «Точно, Карловата врата». А Елота сака да дознае се за татко и. Се што знае сестра и. Секој ден зборуваат само за тоа. И двете открија еден за друг, еден нов континент. Ако га не се зафатени со ревностното составување на тие две половини, ги возбудува една друга тема, ги мачи една друга тајна. Зошто мама и тато не се повеќе заедно? Се разбира, прво се венчеле, рече Луиза, по стоти пат потоа добиле две девојчиња, им бидејќи мама се вика Луиза Лота, едното го крстиле Луиза, другото Лота, а сепак тоа е многу убаво, тогаш сигурно многу се сакале, нели? Би било во ред прво да не прашале дали смеат да не преполуват, па тогаш уште не сме знаеле да зборуваме. Двете сестри безпомошно се насмеја, се фатија под рака и отидоа во градината. Лота во едната рака држи фотографија на машот околу 35 години и со нежен поглед го наблюдува својот татко. Така значи, изгледа, околу срцето ти станува топло кога имаш вистински жив татко. Се надевам дека на воспитувачките во домот не им стоиш на глава како на својот татко, кој илјада пати те поздравува и кој копне по тебе, пишуваше во писмото. Убаво. И весело, рече Лота, а сепак на сликата толку е сериозен. Веројатно му било срам од фотографот да се насмее, не погодуваше Луиза. Пред други луѓе секогаш сериозен, само кога сме сами сака да се шегува. Лота цврсто ја стегна сликата. «Навистина ли можам да ја задржам?» «Сигурно», рече Луиза, «затоа ја барав». Штефи продолжи нечујно да плаче. Одеднаш го спушти погледот и со безбоен глас рече: «Моите родители се разведуваат». «Каква безобразност», извика Труда. «Прво те праќаат на одмор, потоа прават нешто вакво за твојот грб. Мислам дека тато сака ја некоја друга», заплака Штефи. Луиза и Лота брзо се оддалечија. Тоа што го слушнаа сега многу ги возбуди нивните срца. «Нашиот татко», праша Лота, «нема друга жена». «Нема», рече Луиза. «Јас би го знаела тоа». «Нема», сигурно, одговори Лота. «Мама и мене прво би ме... Мама само ме има мене и својата работа и не бара ништо повеќе од својот живот». Луиза ја погледна сестра си безпомошно. «Добро, зошто тогаш се развиле?» Глава четврта. Одморот се приближуваше кон крајот, се истопија куповите чисти алишта во плакарот. Тагата што наврбувајќи се напушти детскиот дом и радоста поради брзото враќање дома, рамномерно растат. «А каде се локните и плетенките?» праша госпогица Урика. Во последно време така ги викаат Луиза и Лота. «Ах, тие сигурно повторно седат некаде на тревата и се држат за раце да не ги раздвои ветрот», презриво рече Моника. Меѓутоа, близначките не седаа некаде во тревата, туку во градината на гостелницата во шумата. Не се држаа за раце затоа што воопшто немаа време. Пред нив беа училишните тетрадки, во раците моливи. Лота диктира на Луиза, која пишува: «Мама сака супа со резанки и говецко месо. Говецкото ќе го купиш кај месарот Хубер. Половина килограм ребра». Луиза ја крена главата. Месарот Хубер, улица Макс Емануел, аголот на улицата Принцот Еуген. Лота клима со главата. Готвачот е во плакарот на долната полица, сосема лево, а во него се наоѓаат сите мои рецепти. Луиза напиша:
Значи, Луиза напиша готвач, плакар во кујната, долна полица сосема лево, потоа се подлакти на масата и рече, многу се плашам од готвење, но ако тргне наопаку, можам да кажам дека сум заборавила во текот на распустот, нели? Лота со двоумење климна со главата. А потоа веднаш можеш да ми пишеш, ако нешто не биде во ред, ке одам секој ден во поште и ке прашувам дали стигнало нешто. И јас, рече Луиза, само пишувај почесто и подобро јади во Империјал. Тато многу се радува кога ми годи. Глупо е што најмногу сакаш палачинки со джем, промрмори Лота. Тука сега ништо не се може, но повеќе би сакала телешка шницла и гулаш. Ако уште првиот ден изедеш три палачинки или 4-5, потоа можеш да кажеш дека ти се смачиле за цел живот, предложи Луиза. Тоа можам, одговори сестрата, иако уште и при самата помисла на пет палачинки се и се преврте во стомакот. Но сега е се едно. Тебе ќе ти биде полесен патот до училиште, отколку мене, рече Луиза. Само кажи и на труда првиот пат да дојде со тебе. Таа понекогаш го прави тоа, а ти само ќе трчкараш околу неа, ќе ги запаметиш англите на улиците и останатите ситници. Лота климна со главата, одеднаш се сети. Тоа ќе го заборавив да ти кажам, секогаш да абакнуваш мама кога ќе те стави во кревет да спиеш. Луиза гледа пред себе, тоа не може да го запишувам. Тоа сигурно нема да го заборавам. Чувствувате ли што се подготвува? Близначките се уште не сакаат да им кажат на своите родители дека знаат се. Накратко се кова заговор. Гениалниот план, полн со копнеш и желба за авантура. Ќе изгледа вака, ќе заменат гардеробата, фризурите, куферите, престилките, животите. Луиза со плетенките и трудејки се да биде добра, како да е Лота, ќе се врати кај мама, која ја знае само од сликата, а Лота со кадрава коса, весела и темпераментна, колку што може да биде таа, ќе отпатува во Виена кај тато. Свечеността во градината вечерта спроти за минувањето беше предвидена за генерална проба. Лота дојде како кадравата темпераментна Луиза. Луиза се појави како сериозната Лота со плетенки. И двете одлично ги игра своите улоги. Никој ништо не забележа. Утредента рано стигна на станицата. Егер, Езебел на Билското езеро, два воза. Група девојчиња се качеа врвејки во вагоните. Лота се наведна над прозорецот. Од еден прозорец на соседниот воз им мавташе Луиза. Со насмивки се охрабруваа една со друга. Срцата им чукаа забрзано, додека тремата растеше. Ако локомотивите во тој миг не запиштеа и не испуштеа пареата, девојчињата може би во последен миг ке се... Не. Возниот трет имаше збор. Шефот на станицата го окрена своето знаменце. Возовите тргнаа во истиот миг. Детските раце мавтаа. Лота отпатува како Луиза во Виена, а Луиза како Лота во Минхен. Глава 5. Минхен, главната станица, парон број 16. Локомотивата стои мирно и задишано бревта. Во реката патници се создадоа острови од оние кои повторно ќе се сретнаа. Девојчињата се прегрнуваат со своите родители. Во среќен разнежен разговор забораваат дека се на станицата, а не дома. Остана само едно девојче, со плетенки и панделки. До вчера имаше локни. До вчера се викаше Луиза Палфи. Луиза Лота Палфи, родена Кернер, која веќе 6,5 години од разводот повторно се вика Луиза Лота Кернер и која како уредник на фотографија работи во предпријатието Минхенски илустрирани списања, се задржа поради ново престигнатиот материјал за списањето. Најпосле добе такси и стрча на перонот. Перонот е пуст. Но не, сосема на крајот на куферот седеше едно девојче. Мамичке! Луиза полета кон неа ширејки ги рацете и се фрли околу вратот. Мила моја домакинке, шепотеше младата жена додека солзи течеа по образите. Најпосле си кај мене. Во ресторанот, како и во кујната на Империјал во Виена, владееше радосно возбудување, им се врати миленичката на постојаните гости и вработените, керката на оперскиот диригент Палфи. Лота, извинете Луиза, седеше како што веќе сите беа навикнати на својот стар стол, со две високи перници и со мака јадеше палачинки со джем. Најдобро се разбира, му годеше на диригентот Палфи, на него кој секогаш тврдеше дека вистинските уметници мора да бидат сами и кој својот претходен брак го сметаше за погрешен чекор кон малограѓанството,
Нему денеска му е сосема неуметнички топло околу срцето, а кога ќерката со плашлива насмевка го фати за раката, како да се оплаши дека татко и ќе и побегне некаде, тогаш на вистина и ако јадеше говецко, не кнедли, во грлото му се стегна вистинска кнедла. Уф, еве го повторно келнерот Франц со палачинките. Лота затресе со локмите. Не можам повеќе, стрико Франц. Но Луизичка, рече келнерот со прекор. Па ова е само петата. Види, види, ако ќе јадам пес пастрамка, ти не можеш тоа да го поднесеш, секогаш ти се лоши. Кога ќе јадеш пастрамка, јас повторно ќе јадам палачинки. Не е толку едноставно да бидеш својата собствена сестра. А тогаш се појави дворскиот советник Штробл со Фифи. Фифи е кученце. Фифи, види кој дојде, рече советникот Штробл. Оди, поздрави ја Луизичка. Фифи мафна со опашката и тргна кон масата на Палфи да поздрави Луизичка, својата стара пријателка. Кога стигна Фифи до масата, го подушка девојчето. Па веднаш и без поздрав, брзо се врати кон дворскиот советник. Колку глупо животно, мрзливо додаде тој. Веќе не ја познава својата стара пријателка, а само неколку недели беше насело. А светот уште зборува за непогрешниот животински инстинкт. Само Лотичка помисли. Цела среќа е што дворските советници не се паметни како Фифи. Тогаш од портмонето извади билет за во театар и го пружи на Лоте и рече: «Вечерва ја диригирам операта на Хумпердинг Ивица и Марица. Рези ке те одведе во театарот и ке дојде по тебе». «Ах», се израдува Лота, «ке те видам од моето место?» «Сигурно. Ке ме гледаш ли ти понекогаш?» «Се разбира. А смеам ли да ти мафтам со рака кој ке ме погледаш?» «Па и јас ке ти мафтам, Луизичка». Задзвони телефонот, од слушалката се слушна женски глас. Тато прилично воздржано одговараше. «Смеам да ти мавнам во операта, татичко? Сигурно, девојче, зошто не?» Вратата со тресок се затвори. Лота се доближи до прозорецот, размислуваше за животот. Мама не смее да работи дома, тато не може да работи дома, тешко е со родителите. А бидејќи благодарение на минато воспитување беше одлучно и практично, девојче набрзо престана да размислува. Ја зеде својата тетрадка и со помош на податоците од Луиза почна да открива соба по соба во убавиот виенски стан. Му рече на Рези, што работи како сметководител, ги прегледа сметките во твојата книга, рече Лота тивко. Каква е ова таа нова мода, се налути Рези, сметај ти во училиштето каде ти е местото. Од сега постојано ќе ти ги проверувам сметките, учиме во училиштето, а не за училиштето, како што вели учителката. Пота гордо излезе од кујната. Резив джашено гледаше по неа. Многу почитувани мали и големи читатели и читателки. Мислам и се плашам дека е во време веќе да раскажам нешто за родителите на Луиза и Лота, особено за тоа зошто се развеле. Ако на ова место некој возрасен човек ви погледне преку рамото и извика ужасен човек, камо само да може да им зборува на децата за такви работи. Тогаш ве молам да му го прочитате ова. Кога Ширли Темпл имала 7-8 години, веќе била позната филмска звезда по целиот свет и филмските предпријатија заработиле милиони долари на неа. Но кога Ширли Темпл отишла во кино со мајка ѝ, сакајќи да го гледа филмот во кој таа игра, не ја пуштиле бидејќи била премлада, било забрането за деца. Таа само смеела да глуми во филмовите, тоа било дозволено, затоа била доволно стара. Ако возрастниот човек кој би погледнал низ ремениците не го разбрал примерот што Ширли Темпл и врската со родителите на Луиза Лота и Лота и нивниот развод, кажете му дека јас велам дека има многу повеќе разведени родители и дека има многу деца кои страдаат поради тоа, а дека има многу други деца кои страдаат што родителите не им се разделе. И кога од децата се бара да страдаат поради ваквите пригоди, тогаш е потпуно невнимателно и погрешно со нив да не се зборува за тоа, на разумен и разбирлив начин. Диригентот Лудвиг Палфи, значи е уметник, а уметниците, како што е познато, се чудни существа. Тој на вистина не носи шешир со широк рап, ниту воздушести панделки, туку напротив, тој е пристојно облечен и речи се елегантен. Но неговиот душевен живот, колку е комплициран, неговиот душевен живот, тоа е нешто посебно. Кога ќе му падне некоја музичка идеја на памет, мора да ја забележи и тоа потоа компонира и мора веднаш да биде сам. А таквата идеја најчесто се раѓа во големо друштво. Каде се изгуби Палфи, прашува домакинот. Сигурно пак му дошла некоја идеја. Но диригентот
Па Алфи го може тоа, може да избега за секоја идеја. Тој трчеше од својот стан, додека уште беше оженет, млад како роса, влюбен и амбициозен, среќен и лут во исто време. А потоа, кога малите близначки ден и ноќе плачеа во станот и кога Виенската филхармонија прв пат го изведуваше неговиот прв концерт на клавир, го зеде својот клавир и едноставно го пренесе во едно ателие во друга улица, кое во своето уметничко очајување го изнеми. Бидејќи во тоа време имаше многу идеи кај својата жена и плачливите близначки доаѓаше мошне ретко. На Луиза Лота Палфи, родена Кернер, стара 20 години, тоа не изгледаше многу весело. И кога незините 20 годишни уши слушнаа дека господинот сопруг во своето ателие не пишува само ноти, туку и со оперските пеачки кои сметаа дека тоа е многу убав човек, студира пеачки улоги, се разлути и побара развод на бракот. Но и таму одеднаш не му беше добро. Ах, тие уметници, навистина не знаат што сакаат. А сепак тој вредно диригираше и компонираше и од година на година стануваше се пославен. Кога во Минхен се приредуваше концертот на кој се изведуваа новите дела на Лудвиг Палфи, Луиза Лота Кернер купи билет и слушаше со наведната глава од еден од последните ефтини редови. Од музиката на својот разеден сопруг заклучи дека тој не станал среќен и покри неговите успеси и самотијата. Глава 6. Госпоѓа Луиза Лота Кернер одвај стигна да ја доведе својата керка во малото станче во улицата Макс Емануел. Тогаш мораше без волја и брзо да се одвезе во издавачкото предпријатие. Ја чека работата, а работата не смее да чека. Луиза Мане Лота го разгледуваше станот за да го запознае, потоа ги зеде клучевите, портмонето и торбата и сега оди да купува. Кај месарот Хубер на аголот на улицата на принцот Еуген купи половина килограм говецко ребра со малку бубрези и неколку коски. Ана Хаберзецер, незината училишна другарка, беше многу изненадена кога ја догледа својата другарка Лота Кернер, како стои след улицата и напрегнато ја прелистува училишната тетрадка. Зарем и на улица почна да ги пишуваш домашните задачи, ја праша љубопитно. Па денес уште трае распустот. Луиза збунето и вкочането погледна во другото девојче. Навистина е многу глупо. Кога некој ќе се јави, а мораш добро да го познаваш, иако никогаш во животот не си го видел. Здраво, ќе дојдеш ли со мене? Морам да отидам до госпоѓа Вагенталер да купам зеленчук за супа. Потоа го фати под рака другото девојче, барем да знам како се вика ова чудно со дамки и пушти таа. И не знаеки да ја одведе до продавницата на госпоѓа Вагенталер. Кога се разделуваа на вратата, Луиза рече: «А, заборавив дека Ани три пати се скарав со тебе поради Илза Мерк, а потоа ти веќе знаеш. Следниот пат нема да бидам само лута, туку...» Притоа недвосмислено се закани со раката и отрча. «Ќе го видиме тоа», бесно помисли Ани. «Уште утре ќе го видиме». Таа како да полудела на летувањето. Луиза готви, ја стави престрелката од мајка и како видра трча од шпоретот на плин каде што на пламенот стоја тенџеринијата до масата на која стои отворениот готвач, постојано ги криева капаците, кога водата зовре и почне да претекнува пиштејки, Луиза се исплаши колку сол да стави во водата со резанките, половина супена лажичка, колку една ракатка, колку е тоа, аман, аман. А потоа го изренда оревчето. Каде ли стои тоа оревче? Каде е рендето? Девојчето пребарува по фиоките, сакачува по столовите, пребркува по кутиите. Леле, уште што мора да побара? А да, оревчето и рендето. Леле, што тоа лежи мирно кај готвачот? А, зеленчукот треба да се исчисти и да се стави во супата. А, за да се извадат коските, потребна е цедилка. За половина час ќе стигне и мама, а 20 минути предходно резанките треба да се стават во врелата вода. И како само изгледа кујната и оревчето и рендето и Луиза седна на столот тромо. Ах, лотичке, не е лесно да се биде твоја сестра. Хотел Империјал, Фифи, келнерот Франц, татичко, татичко, татичко. Кога госпоѓа Кернер дојде уморна дома, не ја затекна домакинката насмејана, туку само измачено, несрекно риче. Едно мало повлечено, стуткано, збунето нешто. Од устата која се разрече од плачење се слушна: «Мамичке, немој да ме караш, изгледа сум заборавила да готвам». «Но, лотичке,
Pa to ne može da se zaboravi. И кога најпосле седнаа под ламбата во трепезаријата и почнаа да ја јадат супата со резенките, мама рече тешејкија, па ова е навистина добро, нели? Да, на лицето од девојчето се искраде плашлива насмевка. Поручекот заедно ги измија садовите, а Луи започна да зборува колку убаво беше на летувањето. Раскажуваше за се, а за девојчето на кое толку многу личеше, за да може дури и да се заменат, не рече ни збор. За тоа време Лотичка седеше во најубавиот Луизин фустан, подпирајќи се на самотната ограда од ложата во Виенската државна опера и со блескави очи го гледаше оркестрот со кој диригентот Палфи ја диригираше операта Ивица и Марица. На ложата се отвори вратата. Елегантна дама шуштајќи влезе внатре. Седна и се насмевна кон девојчето кое прашално ја погледа. Лота срамежливо се сврте и повторно почна да го наблюдува татка си како им диригира на музичарите. Младата дама го зеде двогледот, кутијата со бомбони, програмата и подриерата. Не престана се додека каде и фенијата ограда не изаличи на излог. Диригентот Палфи се поклони неколку пати. Погледна во ложата повторно. Лота срамежливо му мавна со раката. Таткото се насмевна уште понешно од предходно. Лота се забележа дека не мавта само таа, туку и дамата покрај неа. Оваа дама му мавта на татко ми... Може би тато поради неа се насмевнуваше толку нежно, а не поради својата керка. Потоа се крена судбина, завесата и судбината на Ивица Марица те присилува да ја следиш. На Лота и застана с дивот, родителите ги испратија двете деца во шумата да се ослободат од нив. А сепак ги сакаат, како можат тогаш да бидат толку лоши? Или може би и не се лоши? Тажни се поради тоа, зошто го прават тоа? Извинете ве молам, шепна Лотичка. Дамата се насмевна простувајки. О, не гризи се, Луизичке, рече таа. Дали е и оваа некаква вештерка како драмата, поубава е од онаа на бината. Луиза прв пат лежи во креветот во Минхен. Мама седи на работ од креветот. Е, така, моја Лотичке, спи добро, сега и сонувај нешто убаво. Ако не сум премногу уморна, промрмори девојчето, ке дојдеш ли ти набрзо? На другиот крај од собата се наоѓаше уште поголем кревет. На превртениот јорган лежеше ноќницата на мама, подготвена да се вовлече мама во неа. Веднаш, рече мама, штом ќе заспиеш ти? Девојчето ја прегрна и бакна, потоа уште еднаш, па и трет пат. Лека ноќ, младата жена го прегрна девојчето. Толку се радувам што повторно си дома, шепна таа. Ти имам само тебе. Лота прв пат беше сместена во креветот на муртената рези. Потоа Кришум повторно стана, го напише писмото што треба утре да го пушти по пошта. Тоа беше голема пространа просторија, симпатична, со цртежите од бајки под зидовите, со полица играчки, домашни задачи, една играчка која представуваше голема продавница и едно убаво старинско огледало, колички за куклите, кревечиња за куклите, ништо не недостасуваше освен најважните работи. Зарем понекогаш сосема во себе без да забележи мајка и не посекуваше вака убава соба, но сега кога има, остра болка од копнеш и зависти се распорува во срцето. Таа копне е за малата скромна соба за спиење во која спие нејзината сестра, за пакнежот од мајка и пред спиење. А копне е и тоа тивко и лесно да се отвори вратата и да слушне како мама застанува до детскиот кревет. Се вовлекува во ноќницата и се покрива во јорганот. Кога барем тука би бил креветот на тато, може би тато рачи, би било убаво, би знаел дека е близу, но тој не спие во близина туку во една друга куќа во Корушкиот булевар. Може би не спие, може би седи со елегантната дама со бомбони, на која посрекно и мафташе, која срекно и потајно му мафташе од ложата. Лота заспа, сонува. Бајката за сиромашните родители кои еве нема алеп, ги избрка Евица и Марица во шумата, се измеша со собствениот страф и страдање. Овде се препознаваат во ликовите. Децата мора да си одат од тука, налутено викна. Таткото, немаме повеќе место. Имаме премногу леп во куќата. Но премалку леп во куќата. Мама ќе крши раците. Се слуша како вештерката се смее. Дори тогаш попуштија детските раце. Не, викна сега и Лота.
Вие не смеете да не преполовите. Молчете, рече строго човекот. Родителите смеат се. И Сојаже го одвлече со себе едниот детски кревет кон куќата на субомбоните. Шоколадната ограда сама се отвори. Луиза и Лота, како Ивица и Марица, очевидно мавтаа една на друга. Ке се топишуваме, рече Луиза. Пострестант, викна Лота. Незаборавност, Минхен 18. Тато и Луиза исчезна во куќата, потоа исчезна и куќата, како некој ја избриша. Мама ја гушна Лота и рече натажено, сега сме потполно сами. Која си ти од моите девојчиња, ми личиш на Лота? Па јас сум Лота. Не, ти личиш на Луиза. Па јас сум Луиза. Мама исплашено погледна во лицето на девојчето и прозбори чудно, со гласот на тато. Ту плетенки, ту локни, исти носиња, исти глави. Лота сега има една плетенка од левата страна, а од десната локни како Луиза. Солзите ѝ се тркалаат низ очите и таа очајно промрмори. Сега воопшто не знам ни самата која сум. Ах, кутрата половина. Ако сакате да го дослушате и другиот дел, ќе успеете во тоа. Благодарам.